од вчера нашите служби од граничната полиција заедно со авторитетите од Косово беат вклучени во активностите. Денеска и специјалните единици беат ангажирани и ќе видиме дали ќе имаме резултати. Ова е знак на институционална соработка, сме во координација со авторитетите од косовската полиција. Денеска ние поштавме со специјалните единици, ќе видиме како ќе траат активностите.